Ајде, сега доаѓаме до позитивните резултати. Дали повторно би инвестирале во Македонија? И овде во врска со локацијата Македонија ни е јасно. Значи, секогаш велиме дека сме се движеле во овој коридор, што значи оваа година имаме голем број кои повторно би инвестирале, идеално би биле 100%. Имаме глобална борба, особено во автомобилската индустрија, и имаме глобално поместување, но севкупно може да се каже дека компаниите овде повторно би инвестирале. Ова е може би за да го порамниме оно што кажавме на претходниот слайд. Ова се нашите резултати, нашето резиме во врска со ова.